Фудбалскиот клуб Брегалница во наредното четврто коло од првата лига го заврши со засрамувачки пораз од Тетовска Шкендија, со примене дури 5 гола и дадено 2-1. Поминато неделниот кога загуби со 1 гол разлика, овој пат сините овозможија противникот 5 пати да ја затресе нивната мрежа. Дали оваа сезона Брегалница ќе се бори за обстанок во првата лига се уште не се знае, но сепак сините имаат голема шанса да се повратат во колосекот од кој сега се излезени. Прашање е само колку трите последователни порази и само една победа ќе влијаат демотивирачки на штипскиот прволигаш. Нова шанса да се вратат во живот тие ќе имаат во сабота кога ќе се сретнат со прволигашката екипа на Вардар, каде имаат можност да издвојат победа и освојат 3 бода.